Нова донација за Штипската клиничка болница вредна 300.000 евра беше донесена денес. Анестезиолошкиот апарат Датекс Омегата, што е еден квалитетен апарат за анестезиолозите, кој што ќе биде веднаш искористен. Ултразвукот Сименс, значи, станува збор за ултразвук кој што го планираме на ортопедското оделение, во амбуланта, кај што најчесто ги гледаме, значи, дечињата со проблеми на копчињата. Станува збор за вакуум аспиратори, станува збор за кујнска опрема. Донацијата е резултат на активностите на швајцарската организација Хант и Хант. Ова го правиме со задоволство, ради тоа што потребата е голема. Александар е тој што поттикна, како член во нашата организација, ја поттикна потребата за клиничката болница во Штип. И така да се надевам дека ќе можеме и понатаму да носиме потребни апарати за во болница. На донацијата и претходеа интензивни контакти меѓу болницата и донаторите. Припремата, односно остварувањето на контактите, изискува подолг времен период. По извесен период успеавме да ги обезбедиме сите потребни технички документи, сите дозволи кои овозможија сета оваа донација успешно да се реализира. Штипската клиничка болница е единствена од ваков вид во регионот и нејзините услуги ги користат потенцијални 250.000 пациенти од источниот и југоисточниот регион. Пари за сѐ се нема, па оттука секоја донација е повеќе од добредојдена. Последен пат опрема и потрошен материјал во вредност од околу 350.000 евра во болницата пристигнаа во февруари од Австрија.